Ученици од 6 до 9 одделение ќе бидат дел од фестивалот на Мала школа за краток филм, кој од 21 до 25 октомври ќе се случува во Битола, а со цел доближување на младите до филмот и киносалите, како и францускиот јазик. Donc aujourd'hui nous accueillons des Danes kanie имаме ученици кои што се наоѓаат од 6 до 9 одделение. За овој за оваа возраст подготвивме краткометражни филмови кои што заедно траат еден час. Тоа се филмови кои што се различни според жанрот и формата, за кои што ги представиме различните филмски жанрови. Целта е да размениме после мислење со учениците после проекцијата. Желбата е да ги направиме почувствителни кон филмската уметност општо земено, носејќи малку и речник кој што се користи во за филмот. Значи исто така која е намерата на режисерот кога го снима едниот филмот, односно кои се неговите намери и што сака да представи преку својот филм. Ние тука представуваме француски и европски филмови и нашата цел исто и целта тука со организаторите да ги наведиме младите додат кон киносалите. Исто така една од целите на оваа средба што организиравме тука и запознавањето и со францускиот јазик. Прашавме колку младите се заинтересирани за изучување на францускиот јазик. Силно. Тоа е тешко прашање. Навистина не знаеме колку се заинтересирани, бидејќи јас можам да додадам дека барем и на секаде сепак францускиот јазик, иако е доста еден од најзборуваните јазици, сепак англискиот јазик преовладува кај младата публика. Исто е владиното незиното знаење дека историјата исто на некој начин влијае овде во изучувањето на францускиот јазик во нашиот крај. После присуството на францускиот конзулат, Француската алијанса со сите активности што ги прави овде. Мислам дека има публика која што е заинтересирана тука за изучување на францускиот јазик. Освен во Битола, француски филм ќе се гледа и во битолските села Гермијан и Буково. Donc on est allé dans un village hier et puis on retourne vendredi. Значи не е само во Битола, ние одиме исто и во селата. Бевме првиот ден го имавме во селото Гермијан, во училиштето, и го завршуваме со исто со представа во друго село, во селото Буково, а додека овде во градот имаме две проекции за ученици од 6 до 9 одделение. А додека во среда на вечер е отворена представа во големата сала на Домот за културата за сите кои што сакаат да дојдат. Ќе биде селекција семејна за возраст за деца од 6 до 11, но можат да дојдат и повозрасни деца и родители или тие што се љубители на филмот да откријат нешто ново. Преку овој фестивал сакаат да представат други форми на филмови кои се помалку познати. Значи целта не е само не е изучувањето на францускиот јазик, целта е да се покаже еден друга форма од филмската уметност и да се разбира да се децата да бидат, мислам, нашиот агол е воспитувањето преку филм. И да се отворат кон нешто друго, да се одат бидејќи сите знаеме што гледаме најповеќе сега во моментот во филмовите, да им покажам дека постојат други форми на филмови кои што ми се помалку познати. Овој фестивал е во организација на Француската алијанса, а поддржан од Обштината Епинал од Франција, како и Меѓународниот фестивал за филм Нанси.